Штурецот и мравката. Беше топло лето со сите свои опојни мириси, и штурецот го минуваше времето лежејќи под најдебелите сенки од дрвјата, пеејќи си весели мелодии. Од утро до мрак штурецот си цртореше: цр, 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 цр. Во меѓувреме мравките итаа нагоре-надолу, под врелото сонце, носејќи огромни товари на нивните плеки. Тешки зрна жито, лисја и семки поголеми од нив самите. Од изгрејсонце до зајдисонце тие неуморно одеа од полињата од мравјалникот и назад и така до бескрај. Еден ден, зачуден од нивното непрестано заминување и враќање, штурецот ги запраша мравките: „Што ви е вам? Зошто работите толку напорно?“ „Мораме да собереме доволно залихи храна за зимата“, одговорија. „Зимата?“ се насмеа штурецот. „Како само може да мислите на зимата кога сонцето е толку врело што може и камен да стопи? Послушајте ме, одморете се и уживајте во летото. Правете како што правам јас. Пејте и веселете се.“ „Ти благодариме за советот, но не можеме. Кога ќе дојде зимата, како и секоја година, нема да остане ниту зрно, ниту семка, ниту ливче трева на земјата. Тогаш оние што не ги собрале залихите ќе си прегладнат.“ „Глупости и бесмислици“, им одврати штурецот, па си продолжи со пеењето. До крајот на летото, штурецот го исполнуваше воздухот со нотите од неговите песни, додека мравките ги собираа нивните залихи, лист по лист, зрно по зрно. Потоа стигна есента. Лисјата пожолтеа и паднаа од гранките на дрвјата. Семките сѐ потешко се наоѓаа, а ноќите стануваа подолги и постудени. Штурецот почна да се загрижува зашто почнуваше да снемува храна. Кога дојде зимата, дрвјата веќе беа соголени и изгледаа како бедни прачки. Тревата исто така, пожолте, а земјата се стврдна со првите мразови. Стомакот на штурецот почна да му кркори. Но сѐ што можеше да пронајде за јадење беа неколку суви лисја. Едно утро, штурецот се разбуди и пред себе виде снежна покривка, која ги беше прекрила и последните исушени ливчиња трева. „И сега што ли ќе јадам?“ се прашуваше штурецот, тресејќи се од студ. Во сета таа белина здогледа чад што се извиваше од мравјалникот. „Каде што има чад, има и оган. Се прашувам дали мравките готват нешто вкусно“, си помисли штурецот. Штурецот дојде до вратата на мравките и затропа. „Кој е?“ се слушна еден тивок глас однатре. „Јас сум штурецот, ве молам, отворете ми. Премрзнат и прегладнет сум. Ми треба храна и топло катче, ве преколнувам“, молеше штурецот. Една мравка го отвори кепенокот и пријатен бран на топол воздух излезе надвор. „Каде ти се зимските залихи?“ го праша мравката. „Немам залихи“, одговори штурецот. „Зошто? Што правеше во текот на целото лето?“ „Пеев“, тажно рече штурецот. „Не можам да ти дадам од нашите залихи, затоа што нема да има доволно за нас.“ „Ако си пееш цело лето, сега можеш да танцуваш за да се загрееш“, му рече мравката. И така, поради својата мрзливост, штурецот остана гладен и премрзнат сѐ до пролетта. Кликнете лајк и сабскрајб за да чуете повеќе приказни, а во коментарот напишете што правел штурецот целото лето или која приказна сакате да ја чуете следна.